обраќање би сакал да споменам дека напорите за реформи во ВМРО-ДПМНЕ не се нови, толку нови како што тоа може би на прв поглед изгледа. Според нашите информации, вакви напори имало и порано во самата партија, може би не толку видливи за јавноста. Исто така, знаеме и сите за еден напор кој го направија дело членови на ВМРО-ДПМНЕ, кои подоцна формира и своје сдружение, пред се мислам на напорите кои ги вложува Кекеновски и неговата група, веќе 2-3 години. Меѓутоа, се разбира, без намера да ги оправдам сега појавените, условно кажано, реформатори во ВМРО-ДПМНЕ, сакам да споменам дека во ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија, демократијата била пред сериозни предизвици, да се изразам дипломатски. Поточно, контролата во таа партија, меѓутоа и во сите останати партии, би рекол без или речиси без исклучок во Република Македонија, оној период на врхучка која ги држи сите полуги на влијанието, контролата и моќта во рамките на една политичка партија во ВМРО-ДПМНЕ биле силни, ако не и најсилни во на политичката сцена во земја. Оттам потребата од демократизација на секоја политичка структура, политичка партија во Македонија е насушна. И ова е за поздравување, се разбира, но исто така е и повик до граѓанките и граѓаните на Република Македонија да бараат демократски структури во политичките партии преку кои сакаат да ги остварат своите права и интереси. И исто така да не подлегнуваат на политичко коруптивните напори, односно мерки кои политичките партии ги прават. И тоа го посведочихме во изминатите години, ако не и децени. Затоа мислам дека овој придонес кој овие реформатори во ВМРО-ДПМНЕ го прават, може би е не само внатрепартиски придонес кој се прави, туку е придонес воопшто кон јакнење на политичката култура, како што вие колешки го кажавте на самиот почеток. Во заклучокот би сакал да кажам дека документот кој јас вчера го добив од оваа група и кој го објавивме веднаш на нашата веб страница Civil Media, точно во првиот дел точно се детектираат проблемите во демократската структура внатре во партијата. И мислам дека треба да издржите и вие, меѓутоа и сите останати политички партии во Македонија треба да работат на тоа да ги демократизираат своите структури. Тоа е мојот скромен пригласок.